Туристичкиот центар Пониква добива информативен центар кој ќе им служи на посетителите. Градоначалникот Димитровски денешната посета на овој спортско-рекреативен центар ја искористи за да го најави и отпочнувањето на активностите околу уредување на информативниот центар. Истиот ќе работи во зградата која Општина Кочани ја има на располагање на Пониква. Во неговото уредување ќе бидат вложени околу 5 милиони денари. Сакам да го најавиме и отпочнувањето на работите на информативниот центар, кој што ќе се врши во нашата општинска зграда која што има на располагање општината и каде ќе се вложат некаде околу 5 милиони денари. 3 милиони 200 илјади денари е во реконструкција на самиот објект. Значи, од денеска отпочна активностите, а додека околу 2 милиони денари ќе бидат потрошени за доопремување и за уредување на дворното место околу оваа наша куќичка, околу овој информативен центар. Тој ќе биде отворен за граѓаните, ќе имаме видиковци, ќе имаме дурбини за да може да се гледа околината и ќе имаме други содржини кои што ќе бидат пристапни за сите оние намерници, сите оние туристи кои што ќе дојдат на Пониква. Функционирањето на овој информативен центар е уште еден доказ дека Општината се грижи за туристичкиот центар Пониква, рече Димитровски. Информативниот центар ќе биде отворен за граѓаните и туристите, а ќе располага и со дурбини со кои посетителите ќе можат да ја наблюдуваат околината и да уживаат во природата со која располага спортско-рекреативниот центар. Најавени се и многу други содржини кои ќе бидат достапни за сите туристи што ќе ја посетат Пониква.